сите, голема е честа и задоволството денеска да се има ваква делегација во градот. Макотрпната работа на генерации и генерации на спортски работници во нашиот град и во нашата општина денеска е потврдена од страна на најпрестижните европски асоцијации на градовите на спортот и ја користам оваа прилика во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, да се заблагодарам за укажаната доверба и чест. Го поздравувам господинот Џон Свонсон, кој што е потпретседател на асоцијацијата, и сите присутни членови на делегацијата денеска. Воедно ја користам приликава да се заблагодарам на сите субјекти, правни, физички, кои што во континуитет сите овие години го поддржуваа спортот во нашиот град, а првенствено на спортските работници, кои што вложија години и години макотрпен труд да Куманово дојде до оваа ниво. Ние не застануваме тука, имаме намера да продолжиме сите заедно со вас, рамо до рамо, да го развиваме спортот, за да дадеме еднакви можности на сите, но секако и да ги мотивираме младите луѓе, но и возрасните да спортуваат, да се рекреираат, да водат здрав живот и, што е најбитно, да се дружат заедно и да се сплотуваат. Уште еднаш благодарност за укажаната доверба, Куманово ќе оправда истата. Благодарам.